на це моето мило семејство Миладинови. Претешко е да зборувате за книгата на нашиот сакан брат во Христа и сограѓанин Христо Димитар Миладинов, после еден авторитет од рангот на мојот предходен промотор, професорот господин Иван Додовски. А јас, претоа што не се сметам за најповикан да зборува за театарската уметност, ќе се обидам немушто да кажам некој збор за нешто за што не се сметам дорасли. Појавата на автобиографската книга при 10 години Христо Димитри Миладинов и 10 години драмско студио Миладин ја доживувам како логичен продолжеток на монографијата 105 години организиран театарски живот во Струга. Ова јубилејна книга, како што со право ја нарекува авторот, со двојната концепцијска поставеност има за цел да го афирмира и да го популаризира развојот на театарската уметност во Струга и во секој друг град во нашава татковина. Потем, таа дава точна историографска представа за развојот на театарот во Струга, изведуван од сите можни и неможни околности за кои што еднаш може би ќе треба да ни зборува самиот автор на оваа книга. Во првата концептуална целина се поместени наставите од поновата историја на струшката театарска култура. Тие се фокусира во благородната личност на маестро Христо Миладинов. Во втората концептуална половина, историската димензија на струшкото глумиште за своја собирна точка го има драмското студио Миладинов. Сметам дека во продолжение на моето кажување за спомнатата монографија треба да се постави прашањето за тоа кој е и каква е личноста на авторот на истата, господинот Христо Димитар Миладинов. Мојот драг колега, професорот доктор Иван Додовски, во своето денешно обраќање мислам дека го даде одговорот на ова прашање. Сметам дека ќе биде многу јас нешто да ви додадам кој тоа што е веќе кажано и на што може и да се остане оваа вечер. Господинот Христо Димитар Миладинов е бележник, режисер и актер на струшката и македонската театарска сцена. Роден е во 1949 година во истакнатото семејство на возродителите на современата македонска книжевност, браќата Димитар и Константин Миладинов.
Вековно создаваната духовна и интелектуална клима, разворувана во и околу семейното огниште, ќе се искова творечкиот хабитус на младиот Христо Миладин. Покрај славните предци, на неговиот понатамошен интелектуален раст ќе повлијае и родениот татко Димитар Миладин. Токму тој ќе стане главен виновник за вечната влюбеност на момчето Христо во волшебствата на драмските уметности. Не имајќи ја можноста за академско артикулирање на творечките енергии во театарскиот спиритус лоци, младиот Христо автодидактички ќе понира во тајните на театарската уметност. Од тогаш до денес, цели 50 години, Христо Димитар Миладинов малку е да се каже дека глуми и режира театарски представи и човечки животни судби, бидејќи тој го живее својот собствен живот во духовните хоризонти на драмската скена. Живејќи на театарскиот подиум, Христо Димитар Миладинов во буквалната смисла на зборот на театарот му се посветува целиот себе си. Обсесивно го сака, поради што дури и тогаш, кога татко му грубо го отварла од глумиштето, за да не биде обвинет за родителска слабост и пристрастност, Христо Миладинов не престанува да живее и да умира за Струшкиот театар. А градот Струга, една од луките на драмските уметности во Република Македонија, не може да го замисли својот културен живот без драмските фасцинации на театарскиот волшебник Христо Димитар Миладинов и неговата чудесна театарска екипа. Безпрекорно верна и безпрекорно доследна во остварувањето на неговите креативни идеи. Каква е драмската философија на Христо Димитар Миладинов? Упарно од се треба да се каже дека таа е производ на неговиот љубовен и жртвопринослив однос кон драмските уметности. Потем, без оглед на нејзините елементарни белези, содржани во поимите автодидакт и аматерски, Христо Димитар Миладинов неуморно се труди Струшкото глумиште да го извлече од претесните матрици на скомрашкото поимање на живот. Тој животот во хронолошки омегениот свет го перцепира како живот, воден во есхатолошките предели на Васеленскиот театрон, за што одлично зборуваше мојот претходник. Во духовните хоризонти на градот Небесен има место за секоја реална човечка личност со јасно определена улога и функција во драмата, на сечовечкото искупување и спасение. Христо Димитар Миладинов, драмската визија за човечката екзистенција и екзистенцијата на светот ја преживува како икона на универзалниот театр.
Христоцентричната поставеност на драмскиот светоглед ја плете екзистенцијалната плетка од конците на вечното и историското, небесното и земното, божественото и човечкото. Но на тој начин концепираните животни судби на главните ликови од омилените драмски действија мокно ја будат љубопитноста на струшката театарска публика. Но, почитувани, рамките на градот Струга се претесни за постигнувањата на театарскиот делец Христо Миладинов. Духовната сила на пластеното уметничко искуство и творечките енергии со кои располага доаенот на струшкото глумиште ги искрши контурите на локалното и навлезе длабоко во универзално. Како последица на таа способност, театарот на Христо Миладинов учествува во многобројни театарски спектри од локален, регионален, сојузен и интернационален карактер и ниво. Без малку сите настапи на сите нивоа се проследени со високи награди и признани. Колку за илустрација, ќе наведеме само неколку примери. Театарската представа Рол на Стеван Танус е добитничка на првата награда, а Христо Димитар Миладинов ги освоил првите награди за глума и режија на Сојузниот фестивал на аматерски театар во Треби. Налик на овие резултати се постигнати и на една сојузна смотра на аматерски театри во Смederevска Паланка со представата Лице в лице на Бранко Бауер. Најпосле треба да се набележи и престижната награда плакетата Мирко Стефановски. Ова највисоко државно признание за актерско постигнување ја доби колосот на струшкиот театар Христо Димитар Миладинов во 1990 година. Во книгата 50 години Христо Димитар Миладинов и 10 години драмско студио Миладин, нејзиниот автор ги набројува сите успеси на струшката театарска група, подкрепени со сите релевантни податоци за. Во 2008 година, по повод 100 годишнината од драмскиот живот во Струга, Христо Миладинов го промовираше отворањето на драмското студио Миладин. Оваа година се слават 14 години од неговото досегашно плодоносно постоење. И овој проект на чистата и безсребрена љубов кон драмските уметности не остана без сочелувања со жестоки искушенија. Тие беа намерно смислувани од луѓе со тоталитарен ум за да го попречат нормалното и слободно функционирање на театарското студио Миладин. Но и покрај тоа, студиото Миладин непречено продолжува да действува и да создава нови и безценни прилози за културниот живот на градот по силата на љубовта и од неа надахнатиот ентузијазм. Резултат на активностите на драмското студио Миладин се повеќе представи што се изведуваат многупати во течењето на секоја од 10 јубилејни години. Освен тоа, студиото Миладин функционира како еден вид неформална работилница за обучување на млади и надежни таленти за драмските уметности. Стотина млади луѓе поминале низ курсевите по театарска уметност што ги држи театарскиот влюбеник и педагог Христо Димитар Миладинов.
treba da se naglasi, da ove kapitalne aktivnosti na studijo, to se plod na nepodkupnata ljubav na njegovjo idejen tvorec. Kakva gode financijska podrška na projekt od kogo bilo izostane? Počituvanje. Imajte go predvid enormno to kulturno, istorijsko i didaktičko značenje na ova knjiga, toplo ja preporačuvam za čitanje i bogatenje na semenite i obštestvenite bibliotečni fondovi. A na našoj počituvan slavenik, gospodin od Hristo Dimitar Miladinov, mu posakuvame krepko zdravlje i dolg život i ušte mnogu godini bogat tvorečki život. Su ušte mnogo tvorečki postignjuvanja da go obogati kulturni od života našijov volšebno ubav grad struga. Na mnoga lijeka.